Менувањето на водоводните цевки предизвика проблеми во населба Широк Дол во Штип. По повеќе од половина век се приклучуваат домаќинствата на водоводната мрежа и тоа е причина поради која имаат проблеми со водоснабдувањето. Засегнатите граѓани за M-нет телевизија посочија дека веќе два дена немаат вода, свесни дека реконструкцијата на водоводните цевки ги оставила без вода околу шест домаќинства. Во оваа прилика посочија дека навремено требало да бидат известени дека може да дојде до оваа ситуација и бараа да се реагира и да добијат вода. Немаме два дена вода. Значи, од вчера немаме вода. Значи, нас не знам како не рачунат, како палестинци ли, појма немам. Значи, сега другите куќи се поврзани, ние не сме поврзани. Значи, они, знам, менат линијата, сакат нешто добро да се направи. Али во два дена, во време на 50 степена вода да немаш, ја не знам што е работата. И комшиите немат, и комшијата, и комшијата, и другите комшии немат, значи, пет-шест куќи тука, 10 куќи вода немаме. Нова линија ставиле, значи, новата линија, штом се исклучиме од старата, значи, треба да не приклучат, имаме само новата. А на ово време на 50 степена вода да немаш, ја мислам дека е срамота. Не. Велат добро е што после долги години се прави реконструкција, бидејќи тоа е за општо добро за граѓаните. Но децидни се дека додека се работи, тие мораат да полнат туби вода од соседите и ги носат дома за да можат да ги извршат своите основни потреби. Па два дена немаме сега моментално. Два дена вода нема. Ајде, 2 сата, 3, у ред, менат линија, што прават, нека прават. А два дена ненајавено. Три дена више немаме вода. Се немаме цела недела и повише море. Ама од вчера ич немаме вода. Не можам. Ни да носам. Се од комшиката. Комшиите оди. Немаме. Сите садови стојат. Сека пресечат или нешто ќе се деси. Никој не е најавено, а два дена без вода, три. Од некад три пати прекинуваа по цел ден, па вечер да пуштат, па однема, па дојде и сега вие два дена па ич. Тоа е, што друго да изјавим? Од јавното претпријатие Истар бараат разбирање од страна на граѓаните. Велат дека после 60 години се реконструира старата и дотраена водоводна мрежа и домаќинствата се приклучуваат на новата линија. Можни се проблеми со водоснабдувањето, но целта е ваквите проблеми да бидат минато. Вода ќе има денеска, а од претпријатието апелираат на трпение, упатувајќи им извинување затоа што последните неколку дена се соочувале со проблеми.